Меѓутоа не открива кој од министрите од Вреди ќе биде опфатен со најавената владина реконструкција и дали за тоа се разговарало во коалицијата. Порача дека секоја партија треба сама да одлучи за своите кадри, откако Касами изрази незадоволство од министерот за социјална политика Лимани. Според Меджити, реконструкцијата има смисла само ако донесе реални промени. Во однос на кадрите, значи секој по својот учинок се анализира и нормално значи при секоја реконструкција да има и промени и да има подобрување во таа насока. Вчера Мицкоски и Касами влегоа во отворен судир околу можните смени. Лидерот на БЕСА посочи дека Лимани и Филков би можеле да бидат дел од реконструкцијата, додека премиерот возврати дека единствено тој ќе одлучи кој останува, а кој заминува од владата. По ова Касами синоќа ја ублажи реториката нагласувајќи дека во политичка влада партиите предлагаат кадри. Ние сме свесни дека премиерот е мандатари, тој е кој одлучува кој ќе биде министер, но се додека е политичка влада во која учествува БЕСА како дел од ВЛЕМ, БЕСА одлучува кој министер ќе биде предложен од нејзина страна како дел од идната влада. Сега за сега, значи, ние донесовме одлука да се оцени работата на сите функционери. Во меѓувреме, Касами го распушти раководството на БЕСА со амбиција Вреди од коалиција да прерасне во партија за помокно да настапува во извршната власт. Не откри што ќе следи ако процесот не успее. Меѓутоа денеска ја смирува ситуацијата, најавувајќи дека трансформација ќе се одвива и во другите партии од коалицијата и дека се бара решение за лидерската позиција на новата партија. Силно значи го поддржувам тоа што го направи вчера Билал Касами, бидејќи тоа чекор напред, има креативни повеќе идеи, значи има со ротација, има копредседателство, или пак има и модел, значи еден глас, секој мислам еден член. Иако идејата за партија Вреди беше најавена уште пред локалните избори, договор за распределба на силите се уште нема. Неофицијално токму тоа е главниот предизвик кој наместо да ги доближи, може да ги раздвои политичките партнери. Катерина Нешкова, Сител телевизија.